Спортисти, спортски работници, тренери, членови на спортски клубови и здруженија, спортски новинари и луѓе кои придонеле во областа на спортот вчера вечер беа дел од првата манифестација за избор на спортист до 18 години на град Штип за 2023 година во организација на Имнет телевизија. Целта на ваквата манифестација беше да се афирмира спортот, да се поттикнат младите да спортуваат и да водат здрав начин на живот. Тенденцијата останува ова да прерасне во традиција која ќе се прошири на регионално ниво. Младата Андреа Нисева од боречкиот клуб Олимпија се закити со првото место. Според комисијата, втора награда доби Андреј Басаров, а трета Зоран Шоров. Секој успех на спортистите е успех на градот, гордост за Штип, но и за цела држава, потенцираше градоначалникот Јорданов на вчерашниот настан. Да ја поздравам редакцијата на Мнет телевизија, која што како организатор на овој настан, кој што дава поддршка на развојот на спортот во нашиот град, е дополнителен мотив за нас како локална самоуправа, заеднички да продолжиме со афирмација, промоција на спортот, зголемување на бројот на спортисти, рекреативци кои што ќе спортуваат, ќе нижат резултати и ќе бидат наши амбасадори. Успехот на секој спортист од нашиот град или успехот во спортот е успех на градот, успех на државата. Со секој успех на вас, спортистите, се гордееме ние како штипјани и како македонци. Затоа вие сте нашата гордост во која што треба заеднички да вложуваме, да ве мотивираме да продолжите по патот по кој што сте тргнале, затоа што спортот е тој кој што гради и прави здрави вредности. Претходно, во периодот од 18 јануари до 5 февруари, спортистите имаа можност да се пријавуваат на официјалната веб страница и во просториите на Имнет телевизија. Пристигнаа над 60 пријави, па тешка беше и задачата на комисијата за избор. 20 спортисти добија признанија, а се доделија парични награди за прво, второ и трето место. Манифестацијата беше збогатена и со забавно музичка програма.